Доживотен затвор за обвинитите во случајот Диво Насаља побара обвинителството во своите завршни зборови. На 40 на страници обвинителите Вилма Русковска и Наум Пановски направи анализа на доказите и посебно истражните мерки за секој обвинет поединечно. Обвинителството располага со цврсти докази дека обвинитите ги сториле кривичните дела тероризам и терористичка организација. Во полициската станица во Гошинце се најдени траги кои потврдуваат дека се сторени кривичните дела и дека дел од обвинитите биле на местото. Обвинитите се регрутирани еден дел врз основа на материјална корист, а останатите врз основа на политичка идеологија. Обвинитите биле на местото на настанот, а тоа го потврдивме и со ДНК анализа. Обвинителите посочија дека преку телефонската комуникација оделе комплетно подготовките, групирањата, а се разменували информации за движењето на полицијата. Се договарале да пречекаат и нова терористичка група. Според обвинителството, координатите кои им биле давани од лицата со кои зборувале обвинетите и кои обвинителството ги има со кодни имиња, се да се здружат да бидат во што поголем број и кон терористичката група да се вклучат и други. Според завршните зборови на обвинителот Пановски на 8 мај постои телефонски разговор кој е дел од папката со докази според кој обвинетиот командант Малишева зборува со непознато лице од затвор во однос на подготовките за нападот. Се е спремно. Ние сме спремни на сите страни. Само уште вас да ви извадиме од таму. Од телефонските разговори се дознава и дека обвинетите ја коментирали и полициската акција. Слушнали дека пукна работава. Полицијата не откри. Револт, довикување од место, обвинување дека обвинителите лажат дел од обвинитите со бурни реакции на завршните зборови на обвинителите. Сакам да излезам надвор. Не можам да те слушам како зборуваш глупости и невистини. Одбраната пак побара увид, бидејќи велат има измени во обвинението во текот на постапката. Двајца од обвинетите се трнати од организатори на овој кривично правен настан. Остана само еден со статус на така, значи организатор на овој кривично правен настан. Понатака практично беа споменати истите тие пимерки, разговорите телефонски, тоа всушност и сите докази со кои поседува во јавно обвинителство, беше исто така измена од диспозитивот на обвинителниот акт, извршена промена. Судскиот процес за случајот Диво Насаља почна во февруари 2016, кога во обвинителниот акт беа имињата на 29 обвинети. Кон ова обвинение потоа беа додадени уште 8 обвинети и во моментов на 37 им се суди за тероризам и терористичка организација. Во судница обвинетите на неколку рочишта бара од судот во својство на сведоци да се појават Никола Груевски, Сашо Мјалков, Гордана Јанкуловска, Артан Груби и Али Ахмети, но судиката им го одби предлогот. По ова тие ги бойкотираа претходните неколку рочишта.